Општина Кочани по втор пат годинава ќе ги организира бесплатните курсеви за возрасни граѓани по странски јазици и информатика. Со ова им се дава можност на граѓаните во текот на една година да добијат диплома за завршени два степени од курсевите по странски јазици и информатика. Општина Кочани од 2010 година па наваму постојано организира бесплатни курсеви за полнолетните граѓани на општина Кочани. На почетокот само по една сезона се организираа курсевите, обично на пролет. Меѓутоа, од минатата година, заради поголемата заинтересираност на граѓаните, се организираат курсеви два пати во текот на годината. Односно, заинтересираните лица можат да посетуваат по два степена во една година. Според изјавите на Георгиева, бројот на заинтересираните лица за посетување на курсевите е мошне голем. Оваа година, значи, пријавувањето ќе трае до 16 октомври. Заинтересираните лица можат до едношалтерската канцеларија да поднесат пријава, а курсеви се организираат со тоа што се продолжува од минатата година, односно за англиски јазик ќе тече курсот за втори степен, четврти, седми и осми степен. Курсот по германски јазик ќе се организира за втори и четврти степен и курсот по информатика само за втори степен. Курсевите ќе бидат организирани исто како и претходно во просториите на основните училишта, а наставниците од основните училишта кои ќе бидат заинтересирани можат да се пријават и да ги водат курсевите за странски јазици и информатика. Бројот на заинтересирани лица е променлив, па минатата година имавме пријавено повеќе од 400 лица, меѓутоа во текот на самиот курс некои од тие се откажуваат, меѓутоа има и некои кои што се пријавуваат. За споредба, минатата сезона кога се организираше курсевите беа ангажирани 25 наставници. Финансиските средства за реализирање на бесплатните курсеви по странски јазици и информатика се финансирани од програмата за поддршка во образованието на општина Кочани.